Тироидните заболувања во последните 3-4 години бележат рапиден пораст. Само на подрачјето на обштините Македонска Каменица и Делчево регистрирани се 450 до 500 случаи, кај кои се откриени заболувања на тироидната жлезда. Овој податок за магистер доктор Мице Бошковски е фрапантен, ако се знае дека пред 10 години бројката на заболувања на тироидната жлезда била за десетина пати помала. Може да зборуваме дури за тивка епидемија. Некои викаат дека тоа е ендемско подрачје Македонија, некои го негираат тоа, меѓутоа верувајте дека тоа е една жлезда многу значења, меѓутоа многу осетлива од многу фактори, така да се поголем е број на заболени со што имаат проблеми и заболување со тироидната жлезда. Можам слободно да ви кажам за овие 3-4 години дека таа бројка негде во Македонска Каменица откриени за луѓе, пациенти што имаат заболени со тироидна жлезда е околу 300, а од Делчево е некаде околу 150 до 200 што поминале кај мене во мојата досегашна практика. Магистар Мице Бошковски, кој што беше предавач на трибината токму на тема заболување на тироидната жлезда, е истакна огромната важност на оваа жлезда за човековиот организам. Таа е еден вид термостат на организмот и затоа низините заболувања треба навреме да се откријат преку едноставен скрининг тест. Командите од мозокот стигнуваат до неа, а она да надоле ги испраќа командите до сите органи. Заболувањата се тивки, подмолни и во голем број треба на време да се откријат за правилно да се лекуваат. Со секое доаѓање на доктор, секогаш практицирам секој, дај да ја дзирнем и тироидната жлезда. Тоа е еден скрининг, значи откривање, и така е откриен и е голем број на откриени новозаболени. Инаку трибината насловена заболување на тироидната жлезда која се одржа во спомен домот Асном е само еден дел од активностите на општина Делчево кои што се одвиваат под мотото месец април месец на јавното здравје.